По интонирањето на државната химна, во присуство на 233 од предвидените 238 делегати и 170 гости, денеска во Кичево започна 10-тиот редовен конгрес, како што беше речено, на ВМРО-ДПМНЕ. Највисокиот собир на оваа партија го отвори генералниот секретар Борис Змејковски, пошто беа поздравени гостите од одделни партии од земјата, а по усвојувањето на дневниот ред и верификацијата на делегатите, конгресот ја почна работата во пленум. По обраќањето на претставниците на задграничните комитети од дијаспората, на конгресот му се обрати лидерот на партијата Љупчо Георгиевски. Најпрвин се осврна на активноста на ВМРО-ДПМНЕ меѓу двата конгреса, од кои првиот беше за воскреснување на Македонија, а овој денешниов, рече Георгиевски, на Ѓурѓовден е почит кон историјата, 102 годишнината од Смилевскиот конгрес. Во овие 4 години наша главна цел, рече Георгиевски, беше слободна и самостојна Македонија. Сега пак сме во тоталитарна држава, без пријател во светот, кога не принудуваат да го менуваме името и кога довчерашните комунисти го ограбуваат народот како најтврдокорни капиталисти. Откако се осврна на тактичките пропусти во однос на можноста да се освои или учествува во власта, Георгиевски рече дека сепак ВМРО-ДПМНЕ се реши да не учествува во власта заедно со Партијата за демократски просперитет, која сака да ја федерализира Македонија и бившите комунисти. За пројавените слабости во дејствувањето на партијата, Георгиевски ја потенцираше колективната, но и личната одговорност. Се запраша, каде и дали грешевме? Или, дали беше исправна одлуката за бојкот на изборите? Дали е тоа политички пораз и маргинализација на партијата? Немаше друго решение, рече Георгиевски. Ако влезевме во парламентот, ќе бевме само политичка фасада на властодржците. Неопходно е кадровско освежување што ќе доведе до промени и во Централниот и во Извршниот комитет. За нови, квалитетни кадри секогаш сме отворени.